Вас, граѓаните, понекогаш кога ќе се најдете неоправдано во судот пред лицето на правдата... Тука мала пауза, режија, да објаснам. Значи, тука имаме Македонија повторно горда, Гордана за председател, нема Северна, нема Джани Версаче, Шенки Версаче. Значи, нема Шенки Версаче, нема Северна, сите се горди, сите се расположени, ке ве браниме, ке ве ова, ке ве она, и еве што вика нашата преседница на Северна. Односно на неправдата. Неправда. Многу ви е важно дали има шанса од една кочница што се вика помилување. Помилување? Да. Помилувањето не е случајно, има долга историска традиција. Го користеле кралеви, кралици, председатели. Ама кај нас, мислам дека не се користело кога треба или се злоупотребувало Браво. Кога не треба. Значи, потребно е во името на правдата, во името на етиката, во името на моралот, така председателот понекогаш да се одважи и да посегне по една кочница во однос на судот. Јас тоа ќе го направам и честопати го повторувам, особено кога ги имам на ум обвинетите од 27-ми. Браво! Браво, браво, председателке. Страшно ме погодива судбината, ќе посочам да речеме на Јане Ченто. Заре можно судбината на неговиот дедо да се повторува во 21-виот век? Не можно ли? И во современа Македонија. Истражив, бидејќи ме интересираат случаите, ниту еден од нив тамо не посегнал по сила. Тие кои посегнаа по сила се надвор на слобода. Дали е тоа правда, се прашувам јас. Замислете да бидете обвинети за организирање на терористичка закана или за рушење на уставниот поредок на Македонија. Па тоа е познато, последиците ќе ги чувствувавме до ден денеска, ако имаше таква закана. Не. Ја смислија и ја измислија, сите знаеме зошто. Е, може ли да има почит кон држава во која обвинетите добија над 200 години казна? Не па може. Тогаш ние сме најтерористичката држава во Европа. Не може. Но не е така. Значи, не можете да бидете горди на тие суди и на тие јавни обвинители, на таквите пресуди и на таквото судство. Ама некој требаше да ги коригира последиците од ова. Требаше, председателке, требаше. По нивните семејства, па и ако сакате, по сликата за Македонија. Браво. Какво предавање факултетско, теоретско, потпрено, како што сама велите, председателке, сам се верија на ваше истражување. Мора државата, не можеме горди да бидеме, напишано Македонија. И што се случи? Што се случи? Го пуштивте, Ченто? Што обидна со Ченто? Таму е, кај што беше и пред дует. И другите. Исто, сите до еден се таму. Ама, затоа, Шенки Версаче е амнестиран од вас.